Почитувани гледачи, ви посакувам добре дојде во најновото издание на емисијата 24 за животот, каде што секогаш обрнуваме внимание токму на образованието како тема, која што треба да се споменува, особено кога станува збор за нечии значајни успеси, без разлика дали тоа е одредена факултетска катедра, дали е универзитет во целост земен, или пак се одредени успеси на конкретни студенти, магистранти или докторанти. Она што денеска ќе го разговараме, она што и го спомена во најавата, а тоа е универзитет во целост. Универзитетот American College, со кој што веќе долго време соработуваме, години наназад, колку што и постоиме, впрочем, од прилика 2,5 до 3 години, и долу темата е значајни успеси на Универзитетот American College, а со кого би разговарале токму на оваа тема и за сите оние делови кои што ги опфаќа универзитетот, ако не со нивниот ректор, доктор Марјан Бојаджиев, со кој што ќе разговараме токму за се она што се случуваше со Универзитетот American College во последниот период. Ректор, ви посакувам добре дојде. Добро ве најдовме. Како сте, добри? Секогаш добро во вашето студио. Така е, повторпат во оваа наша емисија. Сме разговарале со многу делови, со многу членови на вашиот кадар. И најчесто темата Нокина истражувачи ни е главна за гледачите и која што и впрочем име е најинтересна. Првично ќе ве прашам како ви помина последното Нокина истражувачи? Па помина одлично. И посебно сме горди, бидејќи еве втора година го имаме тој дел за Македонија, значи го добиваме на тендер на Европска унија. Знаете како го почнавме со American College пред некои 8-9 години, приватното образование не беше секогаш на најдобар глас. Имавме еден случај, да речеме, се обидувавме да добиеме тендер на една меѓународна финансиска институција каде што априори не сака воопшто да разговараат бидејќи е тоа приватна високообразовна установа. Се сменили работите. Па за да еве ќе 2 години го добиваме тендерот за научни истражувачи, за да на пример оваа година нашата деканка на факултетот за деловна економија Никица Мојсовска-Блажевски го презентира извештајот на Светска банка за вработеност кој што се презентираше во изден во целиот свет, за да на пример еве факултетот за архитектура партнер со Техничкиот универзитет во Виена, кој е еден од рангираните 100, на 120 место во светот. Така да тоа, чекор по чекор, мислам дека квалитетот почиња да се излегува на површина. Така, да се сваќа ли, да речеме, од страна на клиентите, на студентите, на граѓаните на Република Македонија, приватното образование е многу посериозно, за разлика од оно што споменавте пред 5-6 години, каде што се сметаше, искрени да бидеме, се сметаше дека, ах, на приватен универзитет завршил, не ти треба таков студент. Се сваќа ли сега многу посериозно, гледајќи ги сите кадри кои што реално се излезени, веќе имаат свое работно место? Па добро, јас најискрено се надевам дека високообразовните установи треба се делат на добри и лоши. Така. И исто така најискрено се надевам дека тоа и се случува. Сега нашиот просек е, значи, 75% од дипломираните да се вработат во рок од 6 месеци. И тоа е веројатно некој репер за квалитетен репер. Тоа не беше услов за американска акредитација, кај што имавме доста проблеми да се убедиме дека тоа е тешко да се постигне во Македонија, меѓутоа тоа е критериум што е веќе 3 години поред го исполнуваме, дури мислам дека оваа година нешто е подобар, така да за овие тешки услови мислам дека е одличен резултат. Така, поднос на акредитација. И да не изумам само еден момент, ако дозволите, за ова со квалитетот. Значи, кај нас е сега потешко да се дипломира него на други, велам на American College, не генерално. Значи, за да се дипломира на American College треба просек 7, C-. Добро. Значи, проодноста и бројот на студенти што ќе дипломираат на American College, ако се запишат 100, ќе дипломираат 70, меѓутоа ние велеме дека 70 ќе најдат работа, за разлика од... Така им гарантирате на фирмите реално дека им нудите... Па се обидуваме да понудиме квалитет и тоа полека се препознава. Веќе имаме неколку фирми каде што при еднакви други услови имаат... Добро, имате и сериозни соработки со многу фирми македонски, да, кои што се од висок бонитет и реално кои што се задоволни со однос на вашите студенти. Знам по однос на предавањата кои што ги организирате, доаѓаат од високорелевантни фирми да држат предавање, луѓе, тоа е знак за почит. Кога зборуваме веќе за акредитациите, вие нешто веќе споменавте, од ноември сега 2013-та преземате преседавање со акредитацијскиот одбор за бизнис школи и програми. Да. Така би дошло на македонски? Да, Creating Council for Business Schools and Programs. АЦБСП. ACBSP. Регионот 8, практично. Да, посебно ни е драго. Значи, има... Што значи тоа, да им објасниме на гледачите? Значи, ACBSP или Акредитационен совет за деловни програми е една од двете топ рангирани професионални програмски тела за акредитација, кои што се одобрени од Министерството за образование на Америка и од, така, они го викаат, Совет за високо образование.
А, значи, ние сме акредитирани кај нив и сега сме ние посебно драго. Регион, ACBSP се состои од 10 региони, од кои што 7 се во рамките на Соединетите држави, 8-иот е Европа и Блискиот Исток, 9-иот е Азија и 10-иот е Јужна Америка. Сеќавајќи се добро, мислам дека токму од истиот одбор бевте прогласен за најдобар професор на регионот, 2012 година. Така да, ротирачко има председателство, секоја година некој регион си бира свој председавач. И посебно ни е драго што 2013, значи American College, ќе биде председавач, председател ќе биде професор Джереми Крипс, наш професор емеритус, кој што доскоро беше во American University Кувајт, сега е кај нас. И тоа е за нас голема чест, а и доверба од целата таа заедница на деловни школи од Европа, кои што гласа за нашето председавање во оваа година. Веројатно и од големо значење за сите деловни школи што ги имаме реално во Македонија, бидејќи тоа покажува дека ние како држава може да преземеме таква одговорност да председаваме со таква организација. Па да, сигурно е признание за државата и можеби мала една, вака да речеме, специфична ситуација што го преземаме председавањето од универзитет од Америчкиот универзитет Индијана од Атина. Така да, веројатно, ова е прва организација кај што... Не знам дали е прва, меѓутоа е сепак вака една мала, так, интересна... Имавте ситуација. Деловен совет на кој што се разгледува неколку работи, собрание, генерално собрание практично, и на кој што на деловниот совет се зборуваше за подпишување заеднички договор за програмата за политички студии со еден од 100-те најдобри универзитети. Што значи тоа? Па, добро... Што добива нашата програма во Македонија за политички студии со оваа соработка? Па добро, ние значи имаме обврска, законска обврска од следната година, секој универзитет во државата треба да понуди најмалце два програми, добро, што се заеднички програми со некој од топ 500 универзитети во светот. Значи, ние сме во некои разговори скоро на сите факултети за подпишување. Ово е при крај, да речеме, на факултетот за политички науки. Па тоа значи дека нашите студенти ќе може да студираат во Скопје по многу пристапна цена и да добијат диплома што е подпишана од наша страна и од еден универзитет што е многу високо рангиран. Да не го споменуваме сега името, кој ќе биде... Кога ќе треба, ќе го кажеме, не е проблем за тоа. Така да, тоа е отприлике сега за сега. Се надеваме дека во многу скоро време ќе можеме да ги објавиме и другите договори дека ќе бидат. Тоа значи практично дека студентот кој што ќе има таа диплома има двојно одобрен квалитет, да, за понатаму. Да, да, токму. Так. А постои нешто што се нарекува европски магистар по предприемништво? Да, тоа е исто работа на која што сме посебно горди, значи ние сме членки на мрежа на предприемачки универзитети, добра, која што опфаќа 12 универзитети. Досега беше целиот програм финансирана од владата на Германија. И создадовме заеднички програм кој исто влага во овој, да речеме, во овој комплекс на заеднички дипломи. Создадовме заедничка магистерска програма која се нарекува Европски мастер по предприемништво, European Master in Entrepreneurship, и со кого што сите 12 универзитети аплицираме пред Erasmus Mundus, пред Европска унија, пред Европска унија за финансирање на програмата. И се надеваме дека доколку биде одобрено, 2014-та Скопје ќе биде исто дел од една ваква мрежа и студентите ќе ротираат во овие 12 града, ќе слушаат по еден предмет, што мислам дека е престижна работа, се разбира прво за American College, меѓутоа второ и за нашата држава, бидејќи сепак е признана и за нашето образование, меѓутоа и за целата целокупната насоченост кон предприемништвото воопшто. Така да, тоа е една исто сериозна приказна во која што сме горди што учествуваме. Интересно е што се зафаќате реално за многу аспекти, за многу работи од страна на како универзитет, еве како што е ноќта на истражувачи, се зафаќате и за сериозни работи, зборувам за јавноста како што ги гледаат, нели, предприемништвото, бизнисот, тоа вие веќе сериозна работа каде што не секој се меша, но истовремено да држите до својата креативност. Значи тука ви постои креативна лабораторија која може да им ја приближиме на... Не, јас во бизнис не се мешам, не се разбирам од економија, затоа таму не се мешам. Вака само ви поставувам прашање и таму не разглобувам многу. Па тоа е интересна работа. Тоа ми е за луѓе кои што се сериозни за деловност и за такви работи. Политика може да правиме муавет. Значи, сепак се студентите на веројатно нај потентниот и интелектуално најкреативниот дел од една популација. И интересна работа, значи креативната лабораторија создадовме минатата година како дел од програмата на катедрата по маркетинг, кој што ја води доцент Илјана Петровска, кој што демонстратор не беше еден млад режисер Илија Каров, кој што им помагаше малку на студентите, меѓутоа полека се развија до тоа ниво да еве сега
значи самите веќе продуцираат спотови, еве најдобриот најновиот успех име Супер Хикс, кој што денеска ми рече токму студентот кој што ја води лаборатор, значи зборуваме за студенти кои што го водат овој проект. Моментално е рангирана осма на најгледани видеа на MTV Адрија, да речеме спотот од Супер Хикс, што не е. Што е огромно признание. Огромно признание реално и за студентите и за вас како. А интересна работа е што студентите се да речеме дел од маркетинг, значи од факултетот за бизнес, дел се од факултетот за архитектура, така на интердисциплинарност се комбинира. Па затоа реков дека од многу страни се зафаќате, а ги ставате сите да работат заедно. И оние кои што можеби нема допина точка со уметноста и оние кои што нема допина точка со бизнисот. Дури најверојатно следната година ќе пуштиме, планираме да лансираме посебна катедра за advertising и продукција, бидејќи очигледно ова веќе имаме 10 студенти кои се де факто. Да, па и баш и кога беа гостинки Илијана и таа кој што беше технички координатор на Нокина истражувачи, сега не можам да се сетам, само Facebook акаунтот и го памтам. Ема, значи разговаравме дека реално треба човек да има разбирање, особено во денешното време, мора да се разбира тоа. Маркетинг и од такви работи. Дали буквално на сите студенти се обидувате да им посветите и да ги заинтересирате за сите области кои што ги нудате ве проектите како што е Нокина истражувачи? Па ние се обидуваме и секогаш, знаете како, секогаш е тоа двонасочна улица. Ако постои интерес кај студентите, уште поголем интерес има кај професорите, така да се обидуваме во таа насока да креираме што е можно повеќе настани и да речеме ние минатата година имавме три наши студентки, меѓу кои веројатно била Ема Костова, што ја спомнавте како координатор. Да, Ема. Да речеме имавме, беа познати како тимот од 3K, бидејќи сите се имаат презиме што и почнуваат на К, освоива надпревар, беа рангирани меѓу топ 3 на надпревар што го организираше Societe Generale во цел свет, не во цела Европа, за проекти за корпоративно Corporate Social Responsibility. Так. Значи, проектот на нашите три Еми, кои што беа туку што дипломирани на факултетот, 3K, Ема, да. Ана и Ема, беше рангиран на трето место во свет после еден проект од Русија и од Индија. Така да, тоа е она што е креативност, тоа е она што многу на крајот на криштата значи радости за нас како професори и како граѓани на оваа земја. Но интересно исто мора да споменам и од искуството што ги имам и од разговори што сум правил со ваши кадри и со вас и се, дека секогаш се обидувате да го слушнете студентот. Она што студентот ми го предлага како идеја, како настан, ако може да се реализира, да го реализирате, се обидувате. Имавме, да речеме, среќа да некако од 2007-2008 година влеземе во една програма финансирана од ЕФРТО и European Foundation for Entrepreneurial Research, преку која што до сега 14 наши професори добија сертификати од за предавање од Harvard Business School. Значи, јас имав таа среќа да бидам прв на Харвард и 2007 или 2008 година. Другите понатаму поминаа тренинзи повеќе по Европа. Харвард има една интересна филозофија. Таа се вика Participant Centered Learning, односно учење каде што учесникот е центарот на Вселената. Таа филозофија го вели следното. Професор не е тука да предава или да го пренесе своето знаење преку говорење. Професорот е тука да ги постави вистинските прашања. А студентот треба да дојде до нив и сега ако има дискусија на часот, усред ако има идејата е дека мора да има дискусија и дека работа на студент, на професорот да ја потекне дискусијата, повторно работа на професорот е само да ја канализира и секој ќе се дојде до своите заклучоци. И историски гледано тоа се покажува како најефикасно учење, заради тоа што самиот студент, самиот учесник, самиот постдипломец, самиот магистрант доаѓа до своите заклучоци кои некој се со кој што професорот може да се согласи, меѓутоа и не мора да се согласи. Али тоа е убавината на целиот процес, тоа се заклучоци што кои што дошол студентот. Тоа не велиме фактите во 21 век. Не му е наметнато дека мора тоа така да биде да го научи. Па не, знаете, седно до дипломски делумно и се учат малку повеќе факти бидејќи сепак се основи. Меѓутоа како напредуваме кон постдипломските, значи по таа така наречена Блумова таксономија, начинот на предавање, начинот на одржување на испит оди во сосема друга вода. Значи, ние на постдипломски скоро и да немаме класичен испит. Так. Немаме класични факти. Затоа што наша филозофија е дека од додека се запише студентот, додека дипломира, фактите ќе се променат. Јасно. Сега, математиката останува иста, статиката останува иста. Но обществото ни се менува константно. И светот се менува. И сега ние кога сме предавале факти, значи ние кога професори од кога сме докторирали до сега веќе фактите се променили, им предаваме на студентите. И тоа со фактите треба да им обрнеме внимание на студентите каде да ги најдат фактите. Каде, на која литература да се обрнат. И заради тоа имаме EBSCOhost, да речеме, што е најголема електронска датабаза. А
некоја теорија како подлога треба да има за да ги разбереме појавите и процесите, а дискусијата на часот е како да ги решаваме проблемите. Тоа е она што се случува во реалниот свет. Во реалниот свет никој нема да ве праша дајте ми 7 теории за менеджмент. Тоа прашуваат само професори. Во реалниот свет ќе ви решат, ве молам, решите го проблемот. Дали е телевизија 24 вести профитабилна? Кој е нивото на пораз на Американ коледж? Како да се справиме со глобализацијата околу нас? Тоа е она кое што треба да го... И се надеваме дека нашите студенти го добиваат. Така, мене исто многу ми се допаѓа тоа што, например, еве да речеме, многу мина, што сум знаел и професори, кога јас сум бил, да речеме, дел од студии и слично, например, секогаш се трудеа да не биде предавањето екс катедра, него да туку да бидат, да речеме, професорот да биде поблизок со студентот, да соработуваат врз база на електронски адреси и да комуницираат нонстоп, но кај вас тоа е на подигнато на многу повисоко ниво да професорите и студентите работат заедно на проекти. Па, значи она што го кажав во стартот уште еднаш, кај нас студентот е фокус на целата приказна. Затоа викам, се обидуваме, можеби не сте баук професор и сега одам по ходници, бегајте сите. Јас морам да поминам, туку едноставно професорот е тој што е меѓу студентите. Знаете зошто? Дека нас и професорот е студент. Моја филозофија на часот е дека од секој учесник во дискусијата имаме нешто да научиме. За среќа сепак имаме една меѓународна атмосфера, значи во часот секогаш има 10% странци. Оваа година имаме доста студенти од Република Турција, имаме секогаш од дипломатскиот кор во Македонија, имаме деца од дијаспората, од Америка, од Австралија, секогаш од класот 30, значи па други повеќе, значи 5-6 деца се секогаш доаѓаат од друга средина. Значи имаат друг бекграунд, имаат друга историја и си... и студентите што се од Македонија се разбира секој си има. И тогаш јас поедем, јас како професор поедем од предпоставка дека јас сум студент и јас сум дојден да научам нешто од моите студенти, да развиеме дискусија. Да. Можеби они имаат подобар начин да го решат проблемот што што сме го поставили на часот така. Во тој сегмент имате и студент кој што им е победник на национален бизнис план. Повеќе околу тој дел на конкурсот за најдобар бизнис план практично на национален конкурс и со ова што значи за универзитетот. Па добро, значи признание. И секогаш сме горди дека еве најдобар студент во сите од конкурс кој што е за сите универзитети. За сите универзитети, така. Да, тој беше на Министерство за економија и посебно сме горди што наш студент освои прво место. Инаку на такви слични конкурси во рамките на мрежата Решица секоја година, значи од овие 12 универзитети во Европа, секоја година нашите проекти се рангирани некако меѓу првите три, оваа година имаме прво Македонија, така да мислам дека тоа е така, е сепак едно признание и за студентот кој што го доби и за универзитетот и дека ќе продолжиме во таа насока. Има интернационални, да речеме, бидејќи не сум упатен конкурси за вакви бизнес планови на кои што може да се аплицира понатаму? Да, да, да. И до сега наши студенти секогаш се отприлике добро рангирани. Браво. Да. Што повеќе да се каже по однос на успехот. Ајде да се префрлиме на факултетот за архитектура, мене некако тој ми е најинтересен. Да. Организиравте летна школа на која учество зедоа студенти од Европа, собравте се на едно место и предавачи од различни држави. Како ви помина летната школа? Планирате да ви стане традиција? Мислам дека беше одлична. Многу сме, искрено да бидам горди, беше прв пат, се надам дека ќе стане традиција. Благодарни сме на поддршката од градот Охрид, неколку институции, Завод за заштита на споменици на градот Охрид и така на Министерството за култура, бидејќи беше обработка на неколку локации во Охрид, кои што студентите ги обработува, им дадоа нова димензија и мислам дека беше преубав настан и за градот Охрид и за сите кои што учествува во таа летна школа. Јас се заборавив за рекламите. Еднаш ми се има случајно во емисијата да ги заборавам рекламите, што се замоабетивме. Одиме со рекламите, па се враќаме назад во студиото. Малпигија е маргината или позната како ацерола. Исклучително богата со природен витамин С и потекнува од Барбадос. Сега ацеролата е достапна за сите. 100% природен витамин С за деца. И природен витамин С за возрастни. Затоа, за моите најблиски, јас одбрав Ацерола Алкалоид. Таблети за џвакање со природен витамин С и неодолив вкус. Зошто да го одберете нашиот интернет? Почетна брзина од 15 мегабити во секунда и неограничен сообраќај. Секоја година новитети и поволности.
Сурфајте, симнувајте и гледајте. Бидејќи нашиот интернет не влијае на квалитетот на сликата. Може да го користите сите дома и сите одеднаш. Кај нас имате се што ви треба. Најголем избор на ТВ канали и најдобри цени за фиксна телефонија. Изберете го најдоброто. Изберете Телекабел. Со еден клик до сите информации. Следете не на Facebook и Twitter. 24 вести, информација сега. Се вративме назад во студиото, разговараме во денешното издание за значајните успеси на Универзитетот Американ Коледж, за многу работи кои што ги споменавме и зошто токму овој Универзитет Американ Коледж или УАЦС, УАКС, зависи кој како го знае според кратенката, е значаен не само за себе како успеси кои што ги нижи, туку реално и за Република Македонија и за високото образование кај нас во однос на своите студенти кои се враќаат со награди од сите надпревари на кои што учествуваат. Дали тоа станува збор за најдобар бизнис план на национално или интернационално ниво, дали станува збор за меѓународни соработки кои што ги обзнануваат по однос на своите катедри, како што е Катедрата за политички науки, или пак на председавање на Регионот 8 на Акредитацијскиот совет, Каунсул совет би дошло да за деловни програми, кои што го преземаат од ноември 2013 година, односно за 15-тина дена. И токму кога веќе разговараме за наградите, исто така ни остане едно неколку прашања да ги доразговараме до крајот, бидејќи рекламите многу подоцна ги емитувавме, да разговараме со нашиот денешен гостин, како представник од таму, директно главниот човек, ректорот Марјан Бојаджиев, и со кој што ми следува прашањето по однос на наградите, дека имате исто ваш студент, кој е второнаграден по однос на ораторство по повод Денот на Европа. Да. Тоа е манифестација што се одржува редовно со години наназад на 9 мај. Колку е значајно ораторството кај вашите студенти? Реториката. Да, па значи, ние уште го немаме како предмет, за жал, веројатно треба да размислиме во таа насока, меѓутоа ве ни е драго што студентка од втора година од правниот факултет го ја освои таа награда минатата година. Значи, тоа беше комисија од неколку универзитети од Македонија и представник на делегацијата на Европска унија. Ораторството или говорништвото или јавните презентации генерално, така, очигледно ќе треба да ги застапиме повеќе. Иако на факултетот за бизнис имаме еден стандард што се вика заеднички професионални компоненти, односно common Добре. Professional component, значи што мораме да ги имаме низ целата програма, и тоа не беше едно од предусловите така, исто така за акредитацијата во Америка. Каде што има делови што се поврзани со public speaking, а ако се вратиме на предприемништвото, да речеме, една од интересните работи за говорништво и предприемништво е така наречен elevation pitch, што во стартот, кога го слушнав првпат терминот, не ми беше јасно што е, да бидам искрен. За последнико време сватам дека станува збор за говор што предприемачот го држи во лифт, значи од 0 до 22 спрат и треба да убеди потенцијален инвеститор да инвестира во неговиот бизнис. Значи идејата е не некој што треба да се говори долго, туку како да ги научиме студентите во една минута да направат презентација со која што ќе можат да го добијат бизнисот, што е исто така уметност да се каже во кратко време она што е суштината на проектот. Така. Во секој случај не само може би за бизнис делот, туку и за политичките науки, за правните науки, се она што ви е ваш дел, па и за архитектурата, некој треба да го презентира својот нацрт, абсолютно, за да може да абсолютно. Го апсолутно презентација. Па видете сега минатата презентациски вештини да практично во рамки на деловниот совет имаме соработка и со повеќето стопански комори во Македонија, се разбира, едно од нив е и МАСИТ, комората на информатичка технологија, направи едно истражување кај што вела дека да, инженерите имаат добри инженерски способности или знаење, вештини умеења, меѓутоа се послаби во делот на така наречени soft skills, тоа е communication, лидерство и така натаму. Така да ние се обидуваме во соработка со коморите каде можеме да работиме и на нашите студенти, а и на професионалци од бизнес секторот. Јас токму затоа и гостите секогаш ги подпрашувам наједноставно што може, за да може едноставно да објаснат, па да разбере јавноста практично онаа која што не е директно запозната стручно или деловно со однос на темата која што ја разговараме. За крај само имаме уште едно прашање, бидејќи тука некаде ни летна времето, не знам никога, не знам никако, ало да ви е за тоа. Кажете ми, ваши професори се добитници на меѓународна награда под покровителство на јапонската влада, доделена на конференција на Филипини.
Да. Па значи тука имаме сме посебно горди, уште еднаш ќе ги споменам Никица Мојско-Блажевски и Маријан Петровски. Добро. Значи кој што и ја го добија и овој проект за нудени истражувачи, беа носители сушто за проектот, добија награда од на полската влада за најдобар research proposal, значи за најдобар сценарио за истражување. И да, тоа е финансирано од јапонската влада, беше на ниво на цела Европа и Азија. Така да имаме во таа насока интересни моменти, ова еден од се разбира најзначајните и како ние од стартот го позициониравме American College, значи не само како наставен, туку го наставен истражувачки центар и полека тоа се добива на значење. Оваа година очекуваме по бројот на меѓународно публикувани трудови по професор сме веќе над повеќето од конкурентски универзитети, така да мислам дека тоа полека се доаѓа до израз и се надам дека расте и понатаму. Јас, ректор, искрено ви благодарам за гостувањето и за се оно што споделивте со нас и сигурен сум дека нема да чекаме до година исто во време, туку ќе чекаме да речеме за едно 5-6 месеци, повторно со многу повеќе работи да ги разговараме. За крај само ќе ве прашам, покрај посекувањето успех понатаму за се. Што е оно што треба да ги, односно со што се обидувате, да ги убедите, да речеме студентите, што ви е главно, како слоган, мото или слично на универзитетот, да им ги убедите зошто треба да се запишат на Универзитетот American College? Па, сега имаме една интересна кампања за програмата, која што вели многу универзитети вика дека сме добри, ние тврдиме дека сме добри и велиме дојдете, пробајте, видете како изгледа, сега држиме промотивни часови, видете како изгледа часови, дојдете, видете. За проба пари никој не зема? Никој пари не зема, така? Значи дојдете, имате промоден. На правен науки, на правни науки, например, постдипломскиот е базиран на симулација на случаи. Значи, имаме судија, имаме обвинител, имаме судија, порад. Од старт практика да се знаат. Повелете, видете како изгледа во пракса. Так. На бизнес е ова, Harvard Business Teaching, кейсови, симулации. Минатиот месец прв пат работивме симулација која што беше директно поврзана со Harvard Business. Добра. Школото, значи тоа беше на часот на програмата. Тоа е тоа. Мислам, ја велам дека нема источно одвиена друг универзитет што го нуди. Тоа дојдете, проверете, да. Видете како тоа изгледа и таа е приказна. Деве се политички науки ќе имаат овој договор со еден сериозен универзитет. Архитектура веќе се отиден доста напред. Факултетот за компјутери, ако на другите факултети просекот е 75%, на компјутери се вработени сите. Значи имаме невработени нула од тие што дипломирале. Стварно? Да, е, сега тоа е тоа. Мислам, други можеби, уште наш велам други. Јас мислам дека како, како показател, мислам дека тоа е доволно. Дека 100% вработеност имаат на 99%, да речеме. И уште една работа што се секогаш велиме е, кај дојдете, уверете се, кај нас студентите не се бројка, туку се личност. И се обидуваме секој студент да му пристапиме како на личност, да ги видиме неговите потреби, да видиме доколку можеме да се прилагодиме на нив, можеме да се прилагодиме на се, освен на квалитетот на образованието, бидејќи тоа не е универзитетот направен за една или за две години, туку е. Да, јас мислам дека поднос на тоа дека студентите не ми се бројка, туку се личности, мислам дека доволно кажавме низ целото интервју. Ви благодарам многу за гостувањето. Благодарам на поканата и се гледаме наскоро да ќе направиме промоција. Почитувани гледачи, тоа беше доктор Марјан Бојаджиев, ректор на Универзитетот American College, со кој што разговаравме за сите оние успеси кои што универзитетот досега ги има достигнато. Доколку нешто пропуштивте или нешто можеби ви одбегна како информација, емисијата може да ја погледнете електронски на 24vesti.mk, косоцрта емисии и повторно косоцрта или во категоријата емисии едноставно 24vesti.mk. Веднаш денеска по 18 часот ќе имате можност целото издание електронски повторно да го изгледате. И јас ви посакувам пријатно попладне. Утре ќе имаме реприза на една од емисиите со оглед на тоа дека е државен празник. Емисии во живо нема да има, но затоа секако ќе ви најдеме тема која што сигурно ќе ве заинтригира да ја погледнете повторпат или тема која што треба повторно да ја преслушате. Ви посакувам убаво празнично време и се гледаме од четврток во живо повторно. Пријатно.